8 април се одбележува како меѓународен ден на ромите. Дел од ромите кои ги прашавме не знаат за историјата на денот и велат дека ќе го прослават, бидејќи го празнува цела Европа. Па, како да ви објаснам, не знаеме баш тачно, пошто веќе трета година, четврта, како веќе ние го празнуваме овој празник, пошто порано не сме го празнали. Ете, сега, пошто викат дека цела Европа го слави веќе. И овој ден го празнуваат, го слават сите роми во целиот свет, како што умеат и знаат, весело, со јадење, со пиење, убаво. Најубав ден е за сите роми. Метам дека ништо не направија до 2015 година, пројдоа 10 години и тоа е многу лошо. Единствено што нешто се направи, тоа е благодарение на Ромскиот едукативен фонд од Будимпешта, кој донираше стипендии за ромите студенти и се има некој напредок во делот на образованието, во средното образование и во високото образование. Според председателот на партијата за целосна еманципација на ромите Самка Ибраимовски, освен минимален напредок во областта на образованието во другите делови како што се социјалната заштита и прашањето за вработување, нема никаков напредок за прашањето за ромите и за подобрување на нивниот статус во Македонија. Метам дека ништо не направија до 2015 година, пројдоа 10 години и тоа е многу лошо. Единствено што нешто се направи, тоа е благодарение на Ромскиот едукативен фонд од Будимпешта, кој донираше стипендии за ромите студенти и се има некој напредок во делот на образованието, во средното образование и во високото образование. На 8 април 1971 година во Лондон беше организирана меѓународна конференција каде беше одлучено денешниот ден да биде меѓународен ден на ромите.